Градското и селското глувче. Басна од Езоп. Еднаш многу одамна си живееја две глувчиња. Тие беа роднини, но живееја на различни места. Едното во град, другото во село. Еден ден, градското глувче отиде во посета на својот роднина кој што живееше на село. Селското глувче го пречека топло и веднаш му понуди ручек. Снопчиња од пченица, корења и желади, а за пијалак ладна изворска вода. Градското глувче разгледа околу себе со недоверба, јадејќи многу малку, гризнувајќи само малку од ова и малку од она. Со своето однесување јасно покажуваше дека едноставниот оброк некако не му годеше и дека јадеше само од учтивост. Знаеш, Рече градското глувче. во градот имаме толку многу разновидна и вкусна храна, секој ден е како празник. Гледам, овде живееш мирно, ама животот во градот има своји предности. По оброкот глувчињата долго разговараа. Градското глувче со возбуда зборуваше за својот живот во градот, за високите згради, за трпезите полни со деликатеси и удобностите што ги имаше насекаде околу себе. Селското глувче пак слушаше внимателно. Иако не можеше целосно да разбере зошто на некој би му било потребно толку многу, но приказната за луксузите и задоволствата од животот во градот сепак го разбуди неговото љубопитство. Може би треба да дојдеш со мене и да видиш каков е животот во градот. Предложи градското глувче, уверен дека ќе го импресионира својот роднина. Селското глувче пак, замислувајќи ги богатствата и убавините од животот во градот, веднаш се согласи да поеде на гости. Утрото го дочекаа во мир и тишина, а селското глувче сонуваше за животот во градот, преполно со сите тие луксузи што ги изнаслуша. Кога градското глувче го покани да тргне со него официјално назад во градот, тој радосно прифати, мислејќи дека тоа ќе биде најнезаборавното искуство дотогаш. Кога пристигнаа во големата куќа каде што живееше градското глувче, селското глувче беше воодушевено од гледката. На масата во трпезаријата ги најдоа остатоците од величествената гозба што се случила претходно. Сладки, желеа, разни пецива, вкусни сирења, најубавата храна што некој некогаш ја видел. А градското глувче гордо се насмеуна. Види ја оваа гозба, рече тој. Секој ден имаме вакви убавини. Селското глувче, воодушевен од ова богатство на храна, не можеше да поверува дека некој може да ужива во такви деликатеси секојдневно. Со голема возбуда се подготви да гризне од едно убаво кевраче, но одеднаш слушна едно гласно мјаукање на мачка и гребење по вратата. Во истиот момент глувчињата се исплашија и со брзи движења побегнаа кон најблиската дупка. Се скрија и молчаа, стекајќи се еден до друг. Се плашеле тури и да дишат, знаејќи дека мачката може да ги забележи. Што е ова? Прошепоти селското глувче, исплашено од она што туку се случило. Тоа е мачката. Одговори градското глувче тивко. Таа е секогаш околу нас, но навикнати сме на неа. Селското глувче се смрзна од страв и одеднаш се запраша дали овие луксузи вредат за ваквата опасност. Кога конечно се осмелија да се вратат на масата, вратата одеднаш се отвори и влегоа слугите да ја исчистат трпезата. Зад нив влезе и големото домашно куче, кое исто така ги исплаши глувчињата до коски. Доста е. Рече селското глувче. Го зеде својот куфер и чадорот и се подготви да се замине. Може би имаш луксузи и деликатеси што јас ги немам, Му рече тој на градското глувче, додека брзаше да се замине. но јас уживам во мојот едноставен живот и обичната храна на село со мирот и безбедноста што ги носам. И додека заминуваше кон својот дом,
Селското глувче си помисли. Понекогаш изобилството не вреди ако е придружено со страв и несигурност.